Stadion. Stadion. Емисија за вашата вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте во новото издание на Стадион. Заедно со Столе Наумов. Што да ви кажам? И оваа недела бурната нема каде. Денес требаше да зборуваме за антикорупција, за човечки ресурси. Така му се вика титулата на заменик премиерот Јупчо Николовски. Ама во последен момент се сменија работите и сега, после тој интервју на Заев, ретко кој од СДСМ сака да излегува и да се изложува на интервјуа. Тоа е мој став. И го одложивме тоа. И тоа можам да ви најавам дека наредната сабота можете да очекувате интервју со премиерот Заев. И со очување за сите работи кои што сакате да го прашате, кои што ви се нејасни, ако треба некое дообјаснување, потврда на ставот или на ставовите кои што се изнесени во тоа интервју, воопшто на целата политика што досега се води, не само за Бугарија, тоа е фокусот сега. Тоа ќе се расчисти до средината на декември, ќе се знае дали овој благопријатен потек и продор на Заев ќе најде на благопријатна клима и да, наместо не, од страна на Борисов. Ќе видиме. Инаку јас не би играл така, јас би излегувал сега, секаде на медиум и не би чекал да легне работата. После ова интервју на Заев, има доста работи тука кои што може да се бранат. Јас имам, тезите се тие и треба да се отвора, треба некој да ги отвори. Иако, например, во Бугарија Борисов си седи на страна, не знам дали размислува и тој како Каракачанов и Захаријева, ама ги пушта нив они да се изложуваат. Борисов молчише цело време. Додуше имаше и некој период на пауза поради тоа што беше нели позитивен коронавирус, но мислам дека е тоа смислена работа и на крајот он ќе пресише. Дали ќе биде не, дали ќе биде да. Тоа ќе го коментираме подоста, имаме соговорници што може да се случи на политичката сцена со оглед на тоа што може би е најбитен таму буџетот да помине сега, па после тоа започнува и таму еден период на техничка влада, како и кај нас, бугарите уште пред нас го направија тоа, кое што ќе раководи со државата се до изборите во март, мислам дека се во Бугарија. Така да, ова се некои позитивни размислувања, тоа што може би Каракачанов нема да му биде потребен на Борисов и како услов да му обшто и влада, затоа што и без тоа ќе има техничка некоја влада. Но, ајде, да внесам оптимизам, макар што генерално сум многу разочаран од ова бугарите што го направија и не верувам дека преку ног ќе може сето тоа така лесно да се промени со само едно интервју. Значи, за разлика од Борисов, Заев сам го прави тоа, наместо да ги пушти тие околу него да бидат по-пробугарски настроени, а онда глуби малку патриот. И тоа е разликата. Разликата е, тој се изложува на вистина премногу, Ахмети што го вели тоа е вистина, си ја ризикува политичката кариера. Ова интервју беше за надворешна употреба, ама за внатрешна е проблематично. Проблематичен е речникот, недоволно промислен речник, несмасност некаде. Еве, например, еден дел, ќе го искоментирам, инаку тезите се окей, Гоце Делчев, еј наш, еј бугарски. Тоа не можеме да го избегнеме, да го спречиме. Југославија не подели од Бугарија. Јас не би го рекол тоа така. Југославија не оддалечи од бугарскиот народ, од Бугарија. Така може. Меѓутоа, не раздели од Бугарија. За да не раздели, требало да бидеме заедно со Бугарија. И второ, ако не сме влегле во Југославија после Втората светска војна, односно ако не останела Македонија како дел од таа Југославија, тоа кралство предходно, после тоа нели Народна федеративна па СФРЈ, тогаш пораката, ако ја толкувате во
целосното значење на изречеността би значила дека би останале со Бугарија. Македонија пак не е била независна држава. Значи, малку поголема внимателност и прецизност во тој израз, во тоа интервју, сигурно немало да биде на одмет и немало да предизвика вакви реакции. Сега се мислам дали ова израз на карактерот на Заев, он е таков. Другарче, брато, батко, батко, према сите да биде пријатен, со сите да биде пријател, или е планирана работа. Ќе видиме, ќе покаже времето. Веројатно има некоја политика која што се тркала за сето ова под надзор на оние кои што се фактори меѓународни секојаш, ама ќе видиме. Јас останувам песимист, иако на почетокот влегов со некои оптимистички продор така и најава. Имаме слушател. Добар ден, повелете. Ало? Ве слушам. Добар ден и среќен ден, Столе. Владо Павлов. Повели, Владо. Би сако право да информираме на 30 секунди за една нова работа, ако сакаш да ми дозволиш. Ајде. Значи има една нова телевизија во Штип, тоа е регионален центар наш овде на Источна Македонија, Брегавнички одел. Па би сакал да го проследиш интервјуто, затоа што јас пред 5 години одлучив да не давам интервју во телевизијски радија. Еве, после 5 години повторно се вклучувам со интервју во други телевизијски кути исто кивам, за короната, за пирамидите во Македонија и за гробот на Александар. Да го проследиш интервјуто на Манет ХД за корисниците на Макс ТВ со број 62 програма, после вестите во 16.30, па ако нешто те за Голица, тука сум, брате. Добро. Друго? Инако, околу ова сега што го споменуваше, јас многу пати во ова емисија сум кажал, очигледно дека никој не можел да свати, дека Северна Македонија всушност е дел од до Софија. И дека ние сме областа Централна Македонија, а додека доле Јасонија е Јужна Македонија. И секојаш ние ќе си имаме проблем, а дека господин Заев е толку братко добар, нели? Јас не согласувам со тебе, затоа што ќе ти кажам малку повеќе да простудира македонскиот народ, па и ти како новинар, за идеологијата на Тито и Ѓорги Димитров, кој ги попречил да не се обединила Бугарија со Југославија, и кој ќе дознаеме кој е таа сила. А не ли, Сталин се исплашил Тито да не биде поголем фрајер од него? Па добро, сега има голема сега, држава да се... и ке го изгуби он своето влијание. Па добро, сега ако се озбиме, ајде да зборуваме малку. Димитров, озбор, Димитров бил нели бил главен на Коминтерната? Не, не, немам врска Сталин, некоја друга сила, така да би сакал ти малку повеќе да прочиташ на таа тематика, а потоа да зборуваме дали бугарски премиер и Заев можат нешто такво да направат денес, после таа сила кој ги попречила Ѓорги Димитров и Тито. Да не се, да не бидеме у заблуда, Столе, затоа што ова лажна Византија и голема Влахија не може да се формира на Балконот. Джаби му и на Заев, и на господинот премиер, не сакам име да му спомнам на Бугарија. Значи ова ароманска влашка иницијатива не може да успее на Балканот. Било некогаш. Чи, како ароманска иницијатива? Не, не те разбирам се. Па значи, што сакаш да кажеш дека сега власите ние ќе имаме држава сега голема? Да, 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 голема влашка вие сте имале. Але тоа, па ние никош не сме го барале тоа. Не, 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 тоа види сега, значи вие никогаш не го барате, а од друга страна, вие го барате. Со вакви потези ще правите. Затоа што ако ги погледнеме која националност се премиерите на Србија, на Албанија, на Бугарија и на Македонија, Зоран Заев како роман, се и се и Зоран Заев е влав. И да, Вучик роман. Е влав. И Еди да. Рама. Молим? И Еди Рама. Да. А ај за Каракачанов имам слушното, дека да, да, може да, и бил влав. И Каракачанов и премиерове. А Бојко Борисов? Да. И Бојко Борисов? Да. Не ми личи на влав се, не? Значи, види, ви имате повеќе, вие потикнувате 4 племиња, сега да не ви кажувам колку племиња имат влав. Да, да, знам кои се 4 племиња. Е, па сега тогаш гледај малку од кое племе е тој, ако знаеш. И јас имам и на четвртина бурек влашка кръв, знаеш. Аха, аха. Сега види, али јас имам нешто што ми дозволил. Така да, јас се отстраних тој дел и застанав зад македонизамо. Врската со Киро Григоров, мојата влашка кръв, не ја толку ја толерирам.
Добро, мислам дека доволно време ти дадов. Благодарам, поздрав. Благодарам за информацијата. Добар ден, повелете. Добар ден, Соле. Ајде. Поздрав за тебе и екипата и гледачите и слушателите мене. Не знам, Соле, дали си чу и видел негде, ја ово што ќе го кажам сега и ја го слушнав, го чув и има книга. За Готеја. Пукат македонците и бугарите дека бугари или македонеци. Готе Делчев е роден во Кукуш, нали, егејскиот дел на Македонија. По татко Никола Делчев Лав, по мајка Султана Режова Албанг. Мустиманка Албанг. Сега се измешаја. Сега откаде, бугарин или, или... Дори сега нема датум да добија. Не знам, ја така сум го слушнал од претино 5-6 години на македонска телевизија, втора програма на албански јазик, писател еден Исмаил, не знам како му е презимето. Два-три дена пред тоа, на промоција бил на таа книга, каде што тој Тогузовски ја истражил историјата о минатото и така потврдил. Сега колко е вишина, ја не знам. Сега друго да кажам за интервјуто за Заев, може? Да. Јас мислам дека ова е тактика меѓу Двојко и Зоки и ќе заврши со позитивен резултат за нас. После натака ќе продолжат комисијата за мешовитата комисија што е по историја, а тука ќе бидат и Двојко и, и Зоки. И ќе биде све окей, джабе рипат во моровците, затоа што тие прења почна таа кавга со војводите, со бугарите уште при формирањето на ВМРО од ДПМН, па се до ден денеска, меѓутоа сега, ете, зошто Заев. Ај нешто да кажам за, за Бранко Црвенковски изјавата што е даде. Бранко беше претседател на државата, да. Беше премиер, да. Беше претседател на СДСМ, да. Е, сега му е криво зошто Заев ќе успее, а он не успеа. После ќе излезе па ќе почесите. Толку бимо, Соле. Благодарам. Добар ден, друга линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Па сега шо прават овие наступ, што ни кажува, и Павлов, пирамиди, а во оставете ги ве. Абе гледајте како се движи светот Европа, фашистичка Европа, Југославија фашистичка, Македонија, после ослободувањето фашистичка, со Бугарија влегува за заевизмот, фашизмот сега е. И сега влегува во коалиција со тројната, не Оска, него Западна Балканска Бугарија, Крција, Албанија, кои прават на македонскиот народ геноцид. Јас сум 70 години аналитичар, оти као дете од Егејска Македонија, која бегавме ние као деца, НАТО, односно мало НАТО, Америка, Англија и Крција не бомбардираа нас. 12.000 деца на островите ги продава, а другите што бевме деца, наредба да се заколат, да се уништат. Тогаш ДАК, организацијата ќе да се изнесат надвор во Европа, не раседија секаде, со бродови, секаде, македонците на нула до тера и сега заевизмот, фашизмот. Владе, овие Бранко се јави, ќе камен на камен не стави, Тито Петковски со два пратеника менува име, уставе суд се таму, и сега камен на камен не стави, Пендаровски ни кажува, словенска политика, таму живееше двојазично со Корушка, а кај нас... геноцид на Македонија, Егејска, на Вардарска, албанците сега се администратори во влада, председател на собрание, на уставен суд, на дворешни работи, администратор Вучич. Вучич е, не се вика Вучич овој српско презиме, него Александар, македонско име има, како со Филип Рикер, како со Александар Лукашенко, тие се се македонски империјата, македонска едно село во джунглите. А Бојко, Бојко, чие име Бојко? Бојко, тие се, ама нема Бојко во цел свет, ама Александар Филип,
тие во цел свет сме. Олимпија кој загинал, кој загинал... Па има, Екатерина има, Екатерина и тоа е македонска. Екатерина Захаријева, на грчки е Захар Шеќер. Шеќерка, наша шеќеринка. Чека, една Екатерина Шеќеринска би била. Наша шеќеринка и грава бугарската, та на Цола Драгојчева внука е, Захарка е. На грчки е Захар Шеќер, Захаринка. Сладка, сладка. Тие се, татари, примаше, една емисија имаше на канал Сонце и вика, како татарите, монголите, кралеви се, наши млади историчари кажува како напаѓаат навеки, како што напаѓаше, да речеме, овој кан Селим Гиррај. Осмолиите го зема да го поведат Карпуш и се распослал тој Гирај, се распослал во Кумановско со Касори, се распослал и во Стопско и ги земал качаците, балистите и тргнале го, нашле, го фатиле Карпуш оти, и го донеле на Камен мост да го набијат на кол оти има и 200 борци ги секле главите и фрли. Тоа е историја и Македонија 10.000 во Библијата се и сега Албанија администратори е. Доберово, Пехчево, вие столе, Тимонје, вика, какви новинари, какви вика, невладини организации. А па на Норвешка, оти во Европската унија 8 држави не се, 9 колку таму Норвешка, Исланд, Швајцарија, Норвешка и ние 5 се ваму, по една третина не се во Балканска, во Европската унија. Запнале Европска, Евроазиската бе држат, Русија, Индија, Кина, Пакистан, ето атомски, Франција. Затоа... Што ме караат? Ве караат или ми сугерираат таму? Не, ми викаат, кажи им најважните, жена во вика, најважните. Па ние сме биле робови. Оти после освободувањето, вие новинарите сте со цензура, не смеете, а да речете. Новинарско немате. Оти, кога нашиот чент отишот на вис, уште во текот на војната, кога го стрелале Коцо Ратин 43-та, Панко Брак, што ми носеле... Не го стрелале... Како не го стрелале... Па некако не го стрелале кога на телевизија го гледавме Митре и Надовски печатар вика го донесла пред пушка за да го стрела. Не слушал и са му... Добро, треберу. Добро, благодарам. Сега... Поздрав. Е сега, вака, уште една работа како јас би направил. Ама добро, ние не сме примери. Може би, реков, има нешто поголемо што не го знаеме. Е, например, Нешков. Нешков е скопјанец. Тука е роден во Македонија и тука учел. Требаше амадоро. Тогаш не би било толку благопријатно интервјуто со употребна вредност за Бугарија пред се. Ама кога велеше зошто на Меркел не и викате фашист, можеше премиерот да му рече па на Меркел не смеам и не треба да ја кажам дека е фашист или фашистка. Ама Меркел, ако кажам дека Хитлер бил фашист, нема да се налути. Ама исто и на Борисов, не сме, ни на Каракачанов, на било кој, да му се каже дека е фашист. Но, ако на цар Борис се потенцира дека бил фашист, тогаш дело таа фашистичка оска, тој троен пакт, како се викаше, дали тогаш нема да се налутат бугарите, односно премиерот и министерот за одбрана? И пред таа работа, Меркел ден денеска се извинува, како што тоа Вили Бранд го направи во Полска. Значи, во Германија, добро, не може да се споредува се, во Германија има и закони кои што забрануваат да се повампири тоа што се случувало со времето на Хитлер. Меѓутоа, не може таква споредба да се прави Германија, Бугарија, околу фашизмот. Може поточно се каже дека тогашната бугарска власт, цар Борис, Филов, премиерот, била дел од таа фашистичка оска. Таа администрација која што владела со Македонија била дел од фашистичката оска. Не мора да се генерализира бугарски и вака така. Че тие работи
може да се дообјаснат, може малку по-конкретно да се кажат. Инаку точно е тоа што говори Заев. Бугарија не е фашистичка држава. Не може сите бугари и Бугарија како држава секојаш, како што и Германија не била секојаш фашистичка држава. Треба тоа јасно да се каже. Да го слушнеме дел од тоа интервју, да го слушнеме Заев, па после тоа ќе продолжиме со слушатели и со интервју. Стадион. Емисија за вашата вистина. А има нешто което е феномен. Хиляди убити в затвора за независима Македонија по време на режима на Тито. И Тито е добър. Къде е логиката? Ние ако не ја признаеме слабостта на историјата, не може да ја градиме убавината и добробитноста на иднината. И затоа мораме да ги адресираме сите овие прашања. И кога зборувам овде, не зборувам само да му појаснам на българскиот народ, на българското управителство. Не. Тоа е интерес на македонците, на Република Северна Македонија, целиот наш народ. Затоа што само на тој начин може да градиме добра иднина. И јас верувам дека ќе направиме се. Јас го спремив македонскиот народ дека ќе имаме блокада. Вие знаете. Сега зашто го спремате? Јас, нашиот народ, нека е спремен за блокадата. Но, ние треба да работиме и да не успееме сега. Може едното лето ќе успееме. Може после две години ќе успееме. Јас тоа го кажу. Час поскоро да успееме, сега е најдобро да успееме. Секој одложување, не на месеци и години, одложување на денови, гледате како, по Фейсбук, кој со причина, кој без причина, шират омраза, не ни треба тоа. Не постои во суштина омраза помеѓу македонскиот и бугарскиот народ. Тие се пријатели, јас многу често ги кажувам браќа, не е тоа братство, единство од Југославија, не браќа. Браќа заради тоа што заедничка историја имат, заедничка минато, нешто кое што не сплотува во целиот тој дел. И затоа го кажувам тој мултиперспективен карактер на историјата. На вистина, во минатото, за регионот Македонија, за регионот македонци, за регионот, не знам, македонско, се гледало и од регионален, и од национален, и од етнички карактер, различно се гледало. Имало стварно луѓе кои што се чувствувале българи, зборувале български јазик. Имало луѓе што се чувствувале македонци, зборувале македонски јазик. Зборуваме за тоа време, тогаш, 19 век, 18 век, наназад се се. Имало луѓе кои што се чувствувале и българи, и македонци. Тоест, няма никакъв проблем да се каже Гоце Делджев как се е чувствал. Проблем ли е това? Така е. И ние ги имаме книгите, и тие книги треба да се објават, и историчарите да го потврдат тоа, и целото тоа треба да го направиме на најубав начин како да станеме уште подобри пријатели, уште повеќе да соработуваме, кај младите луѓе да створиме плюс атмосфера, за да го користе тоа минато како скалило за подобра иднина во периодот кој што предстои. Ако добре ви разбирам, македонската држава во момента е готова да отвори тази страница и хората во Македонија да разберат какво се е случвало. Ние веќе за историски личности од средниот век наназад, од цар Самојл, од Кирил и Методи, Климент и Наум, дефиниравме заедничко чествување, имаме записници и јас верувам дека двете страни се веќе подготвени да ги објавиме, оти треба да ги впишеме во учебниците. Затоа што новите генерации не ја знаат целата оваа реалност која што треба да не сплотува. И во самите учебници, и во Северна Македонија, и во Бугарија, тоа влијае на луѓето. На многу погрешен начин. Треба тоа да го промениме. Ние веќе, мислам дека има преку 20 табли во државата сменето, каде што стои бугарски фашистички окупатор. Тоа не е така, Бугарија не е фашизам. Бугарија е нашиот пријател. Таа во 40... По тази логика треба, когато говорите с госпожа Меркел, да ја говорите, че се фашисти. Тоа не е точно. Имало некој пат некоја администрација во тој момент на почетокот. После тоа Бугарија се дига заедно со антифашизмот, се бори за слободата, за демократијата и апсолутно е дел од антифашистичкиот фронт. Бугарски и македонски војски ослободуваат територии на, еве знаеме, Крива Паланка, Куманово, целиот регион, Скопје и во целиот овој дел. И тоа е еден убав дел од нашата историја кој што не прави да бидеме уште поединствени или слично. Јас ги кажувам историските факти на кои што мораме да работиме во иднина, заради тоа што периодите наназад тоа не ни го возможиле. Сега треба да бидеме паметни.
сегашните генерации. Да го тоа промениме во духот на огромното пријателство кое што го имаме, кое што гарантира уште поубава соработка во периодот што доаѓа. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Ето беше делот тоа интервју. Имаме уште некои делови, ако имаме време, ќе ги емитуваме. Еве една задача. Размислувате, што ако, хипотетички, Македонија беше членка на Европската Унија и ние го правевме ова на Бугарија. И бугарскиот премиер, еве нека биде Борисов, дадеше такво интервју за македонска телевизија, за македонска агенција, кое што ќе се емитуваше во Македонија, а после тоа ќе го превземе и во Бугарија. Како ние тоа ќе го прифатевме? Зборувам за ние, македонците. Борисов имаше кротко, ја би рекол и сладко интервју за Сител со Марија Николовски. Доста, доста позитивен беше. Меѓутоа, за разлика од Заев, тој на еден момент подсети, рече дека си имам јас гласачко тело во Бугарија, не во Македонија. Така да треба да внимавам и на тоа што го зборувам, иако зборувам на македонска телевизија Сител. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, Столе. Да, добре, да, да, ве слушам. Ве слушам, повели. А, добро, благодарам. Вака сега. 25 сигурно јас се јавам, а ако е повеќе емисијата, само сум ја слушал, пошто тогаш немаше мобилни телефони. И одеше, како одеше емисијата, одеше, бе паметам и вас, и емисиите, и се. И веќе се... Одеше и дојде до врвот, веќе кулминација во сите тие работи. И добро е што нашето зборување на понеколку така усијани глупи селски глави, кажувавме да се свести оваа нација, да се свести и комаја веќе се свестува. Така да, веќе джабе му е. Јас прво да ќе кажам дека не сакам за Груја повеќе да спомнам името да му го спомнам. Не па за Зајо. Зајо па не сакам ни да постои во Македонија. Затоа што луѓе кои што си ја сакат Македонија не распродават се, не дават се што е македонско. Ја. А Грујо му кажував да не прави тоа што го правеше, тој го правеше и грешеше. Е, затоа почит нема и тој веќе. На Македонија и треба нација врзана, хомогенизирана, компактна, за да се свести, да погледне во сонцето, да погледне каде води светлината, да појде во правец под капата на сонцето македонско, во правец за спас и на светот, не само на Македонија. Пошто светот врие. И светот врие. Капитализмот, секаде кај што е присутен, тамо се уништува обичниот човек. Како е сега и кај нас? Еве, оти еден политичар не тркна од ова короната. Оти еден. За ни се наоѓаше кај секако. И кислород, и водород, и цианамид, и се, ако требаше, ќе се најде, за ним ќе се најде. Сега, еве, ако зборуваме за битни луѓе, почина епископи, патриарх почина се. Починале, некаде, кај нас во Македонија, политичар не цркна. Затоа, овој наш владетел, сега што владе е... Вака, Бог да го прости, Бог да го прости, вака. Бог да го прости... Председателот на Лигата на властите, Митко Костов, почина од корона. 25 дена го лекува, не успеа да го спасат. А беше спортист, каратист, поранешен, Бог да го не прости, пушеше, стварно, не пиеше. Еве, ама тој не бил политичар, бил спортист, каратист. Не бил мешал на овие една од влашките партии. Капиталистички. Значи, ово наш влажел сега. Шар планина. Термоцентрала имаме, место да се горилници да смена, да се направи на газ и ако дошол газот до негоди да стави, да помогне на Македонија и на народот, тој ќе вложува во Грција во некоја си термо, а нашата ќе ја дава. Тој тие не продава, тие дава, тие поклонува со по еден подпис и Тиквешко поле, и Неготинско поле, и Централа, и Железара, и Цементара, и Пивара, тие испоклонија, и Лупчо, рафинерија,
милиони за него, а за едно евро или за еден долар беше рафинизирата. Како сега може и да работи и пак да биде во добивка? Значи, кај нас овие владетели, што се склони за пусти пари, да продадат Македонија, да си го продадат за својот народ, да се продадат и самите себе. Меѓутоа, тие дали им е јасно дека ако згинам јас, ако згинеш ти, ако згинеш твоја комшија, тоа е наред. Тоа е наред владетел од некој си, од некаде, што дошел до лапање народа мака без мака. Без мака. Добро, без... благодарам. 10 часот 37 минути. Нова Македонија. На денешен ден, 27. ноември 1890 година, значи еден историски факт, балто-германскиот лингвист Леонард Готхилф Махинг ја обранил првата докторска дисертација за македонскиот јазик на тогашниот Дербски универзитет, денес Тарту во Естонија. Значи Леонард Готхилф Мазинг. На линија го имаме професорот Владо Бучковски, поранешен премиер. Професоре, дали се слушаме? Ве слушам. Добар ви ден. Е, вака, имаш една изјава на Пендаровски, или историјата се повторува, ама не како фарса. Јас би рекол обратно, кратката историја, барем по вашиот пример, се повторува како фарса или ќе испадне нешто друго. Ке видиме, меѓутоа ова вие го почувствувавте на ваша кожа. Вие фактички бевте пионерот кога се обидувавте да ги сближите тие односи со Бугарија, кога се зборуваше, вие прв пат го споменавте заедничкото чествување. Е, разликата е што и тогаш беше силен одјум од протести, изјави, со тоа што тогаш сите новинари, буквално и опозиционите, и оние кои што се објективни, и оние кои што беа проседен Самовски, условно речено, беа против вас. Сега мислам дека не е до крај таква ситуацијата со Заев, барем не во поглед на реакцијата на Бранко Црвенковски. Сега има критики за неговата реакција, односно за неговото однесување. Повелете. Па мислам дека тоа што се случуваше 2006 година само покажа дека нашата јавност не е подготвена за отварање на делот по новата македонска историја во која реално има повеќе темни петна. Сепак ова е неспоредливо со интензитетот што предизвика интервјуто на Заев за БГНС. За жал, многу неаргументирани критики слуштавме во изминатите три дена. И жално е што и видни интелектуалци, дури мои колеги од правниот факултет ги слушав со непримерни изјави, не обидувајки се да покажат дека пред се интелектуалците, оние кои го создаваат јавното мислење, тука мислам и на вас, на новинарите, мора во овие моменти да се што правиме во духот на слободата на говорот, на едни нови демократски вредности, во духот на европските вредности, да го чуеме различното мислење. Но, од друга страна, јас велам, секој зло за добро. Во последните три дена толку многу прочитавме и коректни написи, толку многу историски работи кои беа заскривани во делот на учеството на Отечествениот фронт или на Бугарската народна армија по капитулацијата на монофашистичкиот режим во Бугарија. Така што мислам дека атмосферата е лоша, но друга страна јас гледам дека сепак постои една критична маса која може да ја води дебатата во правец да не доминира говорот на мразата. Тоа што за жал доминираш и предходните два месеци, а не само последните три дена по интервјуто на премиерот Заев. Господине Бучковски, често одите во Бугарија, имате академски релации, предавате таму. Дали ова интервју, кој очигледно е за надворешна употреба, може да предизвика позитивни реакции таму и топење на тој мраз
кој што би финиширало со да наместо не. Каква е таму атмосферата? Таму, според она што го читаме, има доста луѓе кои што поинако размислуваат од Каракачанов и Захаријев. Мислам, доминантно во круговите во кои јас се движам, тоа е универзитетската фела или дел од вашите колеги новинари кои се мои долгогодишни пријатели, дел од пријателите кои знаат што во овој момент се случува и на нашата сцена, на нашата општествена сцена, се гласни во Бугарија. И мислам дека доминантни не се мислењата на официјалните представници на власта. Иако тлее тамо, оваа тема сега и во Бугарија експлодираше, иако за волја на вистината уште од октомври минатата година по декларацијата на бугарскиот парламент тие постигна национален консензус, се обедини власти, опозицијата, ги поддржа председателот Радев, имаат поддршката на Бугарската академија на науките, реално ти имаат поповолна позиција, но за потезот околу ветото беше навистина интересно, тие три дена бе во Софија, да се слушат реакциите на видни интелектуалци, на опинион мейкери, кои говореа дека тоа е стратешка грешка, дека Бугарија оди контра своите интереси да биде лидер на Западните Балкани, тие како што велат, и да продолжи со промоцијата на проширувањето со нови членки на Европската Унија. Така што мислам дека тоа го знаеше премиерот Заев, се обиде во пресред на завршната рунда на разговори, на преговори, затоа што факт е, иако тоа срамежливо го кажува неколку пати нашиот министер Бујо Расмани, факт е дека интензивно се преговара за излезно решение во пресред на Советот на Европската Унија, кога, според мене, има се уште минимални, но се уште има шанси да се дојде до решение кое нема да биде понижувачко за Македонија, од друга страна, ќе даде шанса и Бугарија да се извлече од ситуацијата која е крајно непријатна визави другите членки на Европската Унија, но и визави, според мене, доминантното расположение во Бугарија. Може ли Борисов да пресече, затоа што во главно молчи до сега? А сега на последниот завршен чин, тој лично ќе учествува? Па, ако ја следите изјавата вчера што даде председателот Радев, кој како да насетува дека е можно во последен момент да дојде до нова средба на Заев и Борисов, на која од наша страна би се испорачал документ кој ќе биде обврзувачки во делот на исполнувањето на договорот за пријателство и соработка. Мислам дека тоа беше и главната, условно речено, дилема и во бугарските политички кругови, дали ќе успее со овој притисок кој го прави Бугарија од наша страна да издействува инструмент кој ќе гарантира дека ќе биде исполнет договорот. Тука, тргнувајќи од она што беше факт, дека клучниот елемент од договорот за пријателство и соработка, а тоа е работата на Заедничката експертска комисија од историчари, не работеше тоа според мене објективни причини заради изборите Кајнес, кои неколку пати се одлага, но друга страна и заради пандемијата со COVID-19 се доведовме во позиција. Таа алатка што ја има двете држави, која требаше со својата интензивна работа да доведе до дополнително релаксирање на меѓусебните односи и градење дополнителна доверба. Затоа што на крајот на денот се гледа дека многу работи што ги направија, за жал, заради нетранспарентност или заради некои процедури кои во меѓувреме се искомплицира, и она што беше затворено во делот на историјата, тоа се трите историски поглавја или четирите или пет историски личности за кои постигната согласност, за жал, не го видовме текстот кој требаше да биде условно речено влог во понатамо што градење на меѓусебна доверба. Но јас сум еден од оние кои го говорев тоа и во неколку интервјуа во Софија, кои потенцира дека оваа земничка комисија направи многу и за она
за оние 11 месеци во кои работеше, многу повеќе во споредба со други комисии кои се обидуваа да затворат делот заедничката историја или оние контраверзи кои ги имале во минатото. Пред се тука мислам на Француско-германската комисија, германско-полската комисија, на кои беше потребно далеку повеќе време за да се најдат формулации кои ќе почиваат на автентични историски документи и кои условно речено, тоа е она што говориме ние во духот на новите европски вредности, ќе значат помирување и отварање можности за една соработка. Имаше превирања во Социјалдемократскиот сојуз и во ваше време. Сега се наметнуваат повторно такви превирања. Ќе го коментирате ли Црвенковски и неговото јавување после подолго време? Па ја жалам што се јави после 7 години. Подобро е да продолжише со молкот. Си направи повеќе себе си штета од колку што нешто промени во СДСМ. Мислам дека ово раководство на СДСМ и се тоа на што се случуваше во изминатите 3 години покажа храброст и одлучност и затоа има мојата поддршка да ги затвора прашањата кои остана во наследство на оваа генерација на политичари, посебно на оваа генерација која го води СДСМ како владеачка партија. Да не заборавиме, спорот со Грција можеше да биде решен и пред да дојде зајав на власт, но недостатокот на храброст или калкулацијата тогаш со двојната формула или ова што вие говоревте, да беше тогаш СДСМ подготвен за она што јас обидов да го направам, не само со таа изјава што дадов дека доаѓа време кога заеднички ќе учествуваме, ќе ги учествуваме светите Кирил и Методи или заеднички ќе го учествуваме Венденското востание. Јас ако македонската јавност заборавила со тогашното парламентарно мнозинство на предлог на претседникот Стојан Андов во време кога председаваше покојниот Лјупчо Јордановски, донесовме и резолуција во парламентот со кој беа осудени сите оние и се даде сатисфакција можно за надоместок за репарации на оние кои во време на комунистичкиот режим биле обесправени. Така што мислам дека и тогаш се обиде во 99-та и Лјупчо Георгиевски, но реално треба да признаеме дека во нашето општество, во нашата јавност, како да не сме подготвени за една сериозна дебата, каде што ќе говориме низ призмата на антифашистичката борба, да говориме за тоа како капитал, како може да го имаме во иднина, при што мора да тргнеме од она што е реалност, начинот на кој функционира Европската Унија, да не очекуваме само некој друг да ја заврши работата за нас, затоа што добрососедството е еден од основните принципи на кои и почива кандидатурата за нашето членство во Европската Унија. Ние, сакаме или не, со Бугарија мора да изнајдеме, јас би рекол, модис вивенди, начин на кој ќе живееме, заеднички ќе станеме она што мислам дека недостасува вистински сојузници, а Бугарија како помоќ на од нас, како членка на Европската Унија, исто така има задача, мислам дека тоа е неминовно да се случи. И тука го делам мислењето што вчера го прочитав на професорот Денко Малевски. Мислам дека и ние со наша искрена дебата отворена овде, каде што ќе победат аргументите, каде што ќе победи визијата за Европската Унија на Македонија, треба да им дадеме можност на условно речено либералните интелектуалци во Германија, во Софија, да го направат она што се случи во Германија и да дојде еден бугарски премиер, како што беше германскиот премиер Вили Брандт, да се извини за сето она што некои други во минатото го направиле за време на Втората светска војна. И за крај, само бевте премиер, би дали ли ви е вакво интервју? Знаете, има различни коментари, премногу пријателски, дури и понизно. Има твитови хипички, само љубов, недоволно промислено, па дури и несмасно. Очигледно за надворешна употреба е. Па не е само за надворешна употреба. Јас ги гледам позитивните страни со тоа што се отвори
и покрај доминантниот говор на омраза во делот интелектуалните структури во нашето општество, сериозна дебата за начинот на кој ние треба да се трансформираме како општество. Тргам настрана што дел од формулациите може да бидат кажани попрецизно, но јас не сум тука во позиција да бидам рецензент на интервјуто на премиерот. Јас ја гледам големата слика, намерите се искрени, се обиде да го скрши мразот во пресрет на последните 10 дена кога се прават дополнителни напори. Мислам дека овие напори треба да бидат што поинтензивни, затоа што сум поборник на оние кои тврдат дека она што има шанса да го направиш денес или утре, не оставај за после изборите, како што вели дел од нашата јавност, експертска јавност по изборите во Бугарија. Мислам дека треба да го искористиме председателството на Германија и покресите проблеми што ги има со Унгарија и Полска околу нивниот заеднички повеќе годишен буџет. Во секој случај, одмереноста, искуството, упорноста на германците, мислам дека во овие моменти кога се бараат вистинските формулации како излезно решение, ќе бидат од голема помош. Благодарам. Владо Бучковски, професор, поранешен премиер, министер за одбрана. Одиме со реклами, па се враќаме во стадион. Стадион. Емисија за вашата вистина. radiokafe.com.mk. Кликни, нарачај, плати, дојди земи или ние ќе ти го доставиме по такси. А за нарачки над 600 денари, таксито ние го плаќаме. Заборавив да ти кажам, за нарачки преку нашата нова веб страна, целото мени со 10% попуст. radiokafe.com.mk. Реален медиум за реални луѓе. Стори, свет, спорт, забава и чат, брат. Реален медиум за реални луѓе. MMS.mk, сегов е на тофат. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк коса црта Фейсбук. Канал 77.мк коса црта Ютуб. Добар ден, повелете. Добар ден, Македонио. Ало. Добар ден, Столе. Добар ден. Јас сум у програма. Да. Хајде, денеска прв ден Божиќен пост, напомош на сите. Дај Боже цел народ во цел свет да се покаиме за своите прегрешенија, волни и неволни, пошто деновиве кружи едно видео на Facebook каде на стара жена гркиња пред да бидела пандемија, така некој видение имала и вика, ни маски, ни вакцини ќе го спасат светот, туку само покаянието. Е, сега зависи од секој нас како поединци, па и од властите во секоја држава, дали ќе одиме со лукави од пумот на сатаната или пумот на Бога и на човеколюбието, на боголюбието. Е, сега, тема имаш некоја, пошто не бе слушав до сега, нешто слушам Бучка, тука малце се на краја го слушнав. А зборуваме за што беше актуелно ова недел? Се знае Заев, Бугарофулот или не? Што друго? Бугарофилот? Па, а нели ВМРО беа бугарофили? Нели ВМРО беа бугарофили? Или тоа им беше наместено? Абе, знаеш и чента го прави... Са, е, тоа е луд, збунет, нормален. Сега тие кои што порано ја бране, Да. Односно ја напаѓа оваа историја, сега ја бранат. Да, да. Тие што ја пишува оваа историја, сега ја напаѓаат. Столе, а сега тие да... тито што го напаѓаа порано, сега го бранат. Не. Еден твит, Обштински комитет на ВМРО ДПМН, Јосим Броз Тито. А поели? Може, не знам, поединци може има и такви во ВМРО што се титовисти, ама поединци. Знаеш што е работава? Значи, во време на СФРЈ, СДСовци, или како титовисти Јгословени, убиваја, тероризираја, линчуваја своји македонци, наши великани, и линденци, или борци од НОП, Ченто, Панко, Брашнаров, Павле, Шацев, јас сум сигурен дека СДС и Кузман Јосифовски питу како мозок на НОП и креатор на АСНОМ, ако
ако преживееше Кузман Јосифовски Питу, но дека Тито и Сефора и овие нали, тогашни удбаши комуњари ќе го убија, ќе го линчува на Голи Оток или во Дризово и Кузман. Знаете, може та чест ја немаше да биде убијан од своите сопреќе, да речеме, македонци, комуњари, ездесовци. Е сега, значи, абсурд не биде неји. Тие што го клеветеа дека Ченто и Бугарофил и другите наши македонски дејци, а една работа нали беше јасна, дека во време на СФРЈ србоманите удбаши комуњари од СДС, нели тогашна сојуз на комунисти, македонски патриоти ги правеа бугарофили. Во Бугарија македонски патриоти ги прават србомани. Абсурд невиден. Е сега гледај, вчера го слушам Љупчо Георгиевски, ако ме слуша, да му кажам дека или па некој нека му пренеси. Арам и срам да нека му е, што толку стана изрод на овој народ, јас како тале сум зборувал, сум бранил, сум трчал за него, јас сум без... Се крстете во него сега. Ама тогаш, а видите, Георгиевски прв го започнава договорот, што сега е подпишан. Да, да. Всушност е продолжение на тоа што 99-та, која година беше подпишено. Таа формулација, јазикот согласно уставот, македонски јазик, уште од тој договор датира. Да. Столеј, има една работа. Ама дека, тогаш не те спуштав дека се бунеше. Само дозволи. Значи, Љупчо Георгиевски, значи, како македонец, нали, првите години во независна Македонија зборуваше за Александар Македонски за Македонија. Тогаш таков Љупчо Георгиевски, ездесовците го мразеа некрвнички. Сега бугарофилот Георгиевски, значи јавно вака истакнат кажан, сега е во коалиција со СДС и замисли Бранко го напаѓа Заев, а Љупчо го брани Заев. Значи, сега најголем ездесовец е Љупчо Георгиевски. Да, тие, кај прочитав еден термин, квазимодо коалиција. Да, квазимодо, не во смисла дека е крпена, дека од невозможни коалициони капацитети се прави. И друго би кажал, чудни ми се овие заевистиве, северниве, нали? Додека Заев и СДС ги продаваат, ги бугаризираат наши македонски великани предци, наши македонски тапи и тапи, нали, се наше македонско, не се бунеа. А го спомнаа Тито, абе в срце како да ги погодија, жестоко реагираа, се јавија против Бугарија, ваму, таму, вона. А Захаријев... Ама се јавија сите, и самовци, и вамаровци, сите граѓани. Да, да. А Захаријева не кажа ништо лошо за Тито. Та само рече вака. Не може во исто време да бидите и за Тито, и за Европска Унија. Во која смисла? Не може да бидите и комунисти, и капиталисти во исто време. Значи, да бидите дволични. Та то го рече. Тито та... И Захаријева дава многу несмасни изјави. И ова сега со Латинска Америка. Точно. И тој беше... Точно. Зато што она на тој начин си го брка антифашистичкиот момент на бугарите во Втората светска војна. Кој што да, е со силен печат, значи, на комунистите. Значи, после капитулацијата. Да, Захаријева не кажа ништо лошо за Тито, само му кажа на комуњари во ДСДС дека ако сте титовисти, бидете комуњари, бидете титовисти за СФР. Но не може да сте и за НАТО, и за СФР во исто време. Да. Да, добро, благодарам. Титовиста... Поздрав, добар ден, друг слушател. Добар ден, Селе. Добар ден. Е, само една реченица, мораме осуда, ова не ми се допаѓа. Оштетен споменик на загинатите бугарски туристи во Бродската несреќа. Ова мора да се осуди, ова веќе е забегување. Несовестни граѓани во Охрид го оштетиле споменикот Солза на Роза, кој беше поставен годинава по повод одбележувањето на 11 годишнината од несреќата на бродот Илинден, во кој загинаа 15 бугарски туристи. Ова не чини... А кога веќе ова го споменавме, во некој од интервјуата Кркачанов и ова го спомена како проблем. Зошто треба толку години да се чека за да се направи едно обично спомено бележје, кој што не чини многу пари, за луѓето кои што загинаа трагично во Охрид, во таа бродска несреќа. Повел. Поздрав за првиот Хајд парк на Балканот, можам да речам. Ова ќе има последици, последно што го изјави ти сега што има оштетување во Охрид. Ќе има последици на туризмот, на наша штета и на штета што
од источниот сосед, најмногу сака да идат во Охрид. Прво му е како дестинација Охрид на Балканот и пошироко. Све ова е последица на финансискиот геноцид. Никој немаше да преговара и најрасипаните, најбезличните, најбездушните, најнедомаќините, ако немаше извршен таков финансиски геноцид, тоа се групата, извршителите. А извршители, криминалци, треба да бидат нестабилни. Сите други, да речем, образованија, позиции, функции, треба да бидат стабилни. Само криминалците треба да бидат нестабилни, да се покајат. Да прифатат. Кај нас е обратно, кај нас само криминалци се стабилни. Е, тоа е основата, тоа е клучот. Ке се средеше све, ако се извршеше конфискација, барем до 50%. Значи, ке имаше пресуди, конфискација, немаше затвор. Зово затвор се, насилници, силувачи, нападјачи, богабелти, во права смисла, уличари, тие се зово затвор. И тие не само да бидат затвор, да имат продуктивност, да работат, да има предпријатија, там не бил за и други дејности, да остваруват, не само да бидат хранети таму, вечен си. Како и да е, кај нас се се случи после приватизацијата, премолчевме, стане никакви, можам да речем, бездушни, недомаќини, газди, сега се магнати, да не премолчевме, а фактички никој нема да не растури, кога не растурија, сега е цивилизирано време, не е пред 100, пред 50, пред 80, 90, 100, 150 години, кога се формираат држави, кога група е на маса, кога ги направи јужниот, источниот, северниот и западниот сосед, на маса ти одравија. Значи, кај нас анимозитетот после 2300 години. Ама сега, после растурањето на Југославија, гарантирам дека не растурија тогаш, никога ще има да не растури, никога, ако сами не се растуриме. Сами. А фактички ќе се расуриме ако финансискиот геноцид не се разреши. Како можеме да прифатам? Некој, јас, нон-стоп, со работа, со труд, со нервози, глупо здравје живци, а тие, ништо, Милјанков, Камчев, Гуштеров, кај не го спонуват, Лунчо Орданов, гледам да не ги бројам, какви гази се тие? Газ да прифатам, од нула, кога почнал, или сврил средство финансиски голем капитал во странство, дошло тука и ќе сврил. Си го спомнам газдата на Тева Сонце. Све позитивно, ама ме разочара да ја затвори фирмата. Значи, тука има мал да речем, криминал од него оставан. Како не успете плати? Значи, го споменувам сите наши багабонти и во мал контекст го споменувам Джорджо Танасовски. Си створи перфектно поштено пари во Америка, признат, ама тука тик се направи со Пелеп, со Жито Леп, Жито која беше таму негоја фирма, Јапоништи. Јапоништи фактички. Не може да згасне фирма производство на Леп, основен продукт. Кајна се, како? Леп, како е, Леп и со групата. Леп и со, нешто отнивно. Добро, а, уште малку време имате. Значи, како же да го развешиме финансискиот геноцид, префект се ќе види. А овај сега, што се навлече во да го штити финансискиот геноцид, тоа е опасно за државата, наречениот премиер. Ми е под ниво да го споменам. Тоа е фактички опасно за државата, опасна личност. Тоа е опасен. Позор. Поздрав. Седна порака од чат. Стегни го бугаринот, газ дава. Пушти го бугаринот, газ бара. Од бугарскиот писател Николај Хајтов. Ха, ова може за македонците да го кажеме. Владата демантира дека паднал договор со Бугарија. Велат дека се невистини и дезинформации изнесените тврдења во текстот кој излезе во повеќе медиуми, насловен како зајав ги прифати сите барања на Бугарија, следува подпишување на анекс на договор.
владата категорично демантира дека се прифатени сите барања на другата страна во македонско-бугарските односи, а целостна манипулација информацијата дека следува подпишување на анекс на договорот стои во реакцијата. Имаме ние доста реакции и на Facebook. Поздрав, добро утро, синьоре Столе. Поздрав од Италија, Пјаченца Огури. Поздрав од Минхен. Голем поздрав до нашата диаспора, до нашите во странство. Говорот на Заев му беше у ствари припрема за интервју за БГ Пасош. Еден твит има за Заев: Аушвиц е проект за газификација на Полска. Што ви е поентата со тоа стрекна нова 49-та и стрекна нова 2021-та? Ништо, да ви спровоцираме да го забележите тоа. Секој нека си го толкува како сака. Имаше друга порака. Бранко му кажа не на Заев. Поздрав до сите ангелски пораки од радиот. Посакувам цела Македонија да ве слуша по цел ден и да ве подразбира. Лагат има голема мана. Еден ден излегува на видина, еден ден ке се види правдината, само луѓето кој што има во душата. А сега поентата на оваа емисија е да релативизира. Интервјуто на Јуда Муртински докаже на Македонија и народот македонски дека бугарите биле администрација во Македонија. Не е тоа. Јас, тоа го каже и Бучковски, повикувам бугарите да бидат похрабри и да дојат, например, да се поклонат пред жртвите во Ваташа. Тоа не е ништо. Значи, проблемот е во тоа што ние не сакаме да разбереме дека да, биле дел од силите на Оската, биле на фашистичка страна, но еден период биле и на страната на антифашистите. А впрочем и во нашите учебници го пишува тоа. Тоа никој не го гледа. За девет одделение пишува јасно дека околу 130.000 бугарски војници учествувале во ослободувањето на Југославија, па и на Будимпешта, Унгарија. Така да не треба и тие факти да ги пренебрегнем. Не е тоа проблем дека тие биле на таа страна. Проблемот е во наративот и пренагласеността во Македонија. Ние премногу, премногу речиси исклучиво само за тоа зборуваме, а не зборуваме за други моменти. Например, има во Радолишта, има случај, има крв настан во кој што се ликвидирани, стрелани 70-80 албанци, например. Но за тоа редко кој знае и редко кој пишува во јавност. Понатаму во Кочанско има исто ликвидирано 10 македонци од страна на германските војски. Ние тоа редко или никогаш не го споменуваме, не го пишуваме. Се фаќаме само за тоа што го направиле бугарите. Треба да зборуваме за тоа, меѓутоа треба да зборуваме и за другите работи. Не е ова релативизирање. Ова е објективно факторизирање на сите ситуации што се случувале тогаш во текот на Втората светска војна. Зборувам дека така треба да се настапи и за сите други моменти за кои што се спори во тие разговори на Бугарско-Македонската комисија. Имаме и многу интересни твитови. Очекуваме комуникација со Петар Колев, председателот на ГДУ, Граѓанска демократска унија, кој што се наоѓа во Софија. Добар ден, повелете. Се слушаме ли? Добар ден, Столе. На вас и на вашите слушатели. Благодарам за вашето. Во најавата кажав дека сте во Бугарија. Сега, како репортер, ќе ве искористиме. Како помина, какви се одгласите од интервјуто на Заев во Бугарија? Прочитавте, следите? Ве интересира тоа? Мене тоа прашање и македонско-бугарските односи ме интересираат и подлабоко од тоа што се случува и што може да се види во јавноста. Бидејќи одамна сум разбрал и за себе и за
така многу често во моите размислувања сум сватил дека нема како Македонија да успее во она кое што ја заверувам и сакам да успее, а тоа е да тргне по својот пат на трансформација и евроинтеграција без да се реши проблемот со Бугарија. И како секој еден македонски граѓанин во овој период од време кој што реално сака да успее приказната за тоа Македонија да ги започне преговорите со Европска унија, иако Граѓанско-демократската унија е опозициска и вон парламентарна партија, нели, и во овие услови би било многу удобно за нас да се качиме на оној популистички бран на антибугаризмот и да трупаме политички поени, така клумејки пред македонските граѓани некаков тип на патриотизам, кој што реално на краткорочни стази е добитна комбинација во политиката, но на долгорочни стази би можело да создаде сериозни проблеми и за државата, и за еднината на граѓаните на истата држава. Па може би сме една од малкото и најверојатно единствената опозицијска партија која што се обидуваме да помогнеме во тоа на вистина да се реши овој проблем и во декември Македонија да започне преговори со Европска унија. Она што и на неколку пати од вас го слушнав и во македонската јавност така проциркулира како информација, односно интервјуто на премиерот Заев за новинарската агенција од Софија, дека е за надворешна употреба, јас би додал дека може би е и за внатрешна и за надворешна употреба. Повеќе од јасно е дека кога еден политичар дава интервју за странски медиум, тоа е насочено за публиката кој што го чита тој медиум, кој што го следи тој медиум. Но, знаете ли, неколку пати сум зборувал и сум пишувал за тоа дека ние во Македонија имаме потреба од тоа да го отвориме прашањето со историјата заради самите нас. Малку е тажно после 30 години современа македонска демократска држава која што е веќе членка на НАТО и која што има јасна визија и цел да стане членка на Европската унија, и тоа се стратешки цели од пред 30 години, изгласани со пол консензус во македонското собрание. Ние денеска после 30 години да дебатираме за историски прашања и човекот кој што ќе ги отвори тие историски прашања да биде премиерот на државата. Несфатливо за мене е како млад човек, несфатливо за мене е како и покрај толку многу академици, Национален институт за историја, покрај толку многу професори кои што направија прекрасни кариери и во поранешна Југославија и денеска во современа и модерна Македонија, ниту еден од нив не собра храброст да отвори прашања кои што тој ги детектирал во своите научни трудови. Значи, голем дел од прашањата кои што Заев ги постави, може би не до толку со точен и прецизен, не до толку прецизен јазик, но голем дел од тие прашања, вклучително и од периодот на револуционерното движење во Македонија, вклучително и периодот помеѓу двете светски војни и Втората светска војна, дел од македонските професори ги имаат детектирано во своите научни трудови. Мене историјата ми е така љубителска задача, хоби, и многу често сум се интересирал и сум купувал книги од македонски професори. И знаете ли кое е тажно? Тажно е тоа што тие исти интелектуалци, кои што се едни од највисоко платените кадри во државата и се призвани да бидат носители на знаењето, и тоа знаење да не го чуваат само за себе си егоистично, а да го споделат со обштеството, во еден момент се укажа најплашливиот дел од македонското обштество. За мене не е нормално политичарите да бидат тие кои што ќе ги отвараат историските теми, а тоа би требало да бидат научниците. И точно тука е прашањето кое што според мене треба да биде поставено во нашето обштество, кој е тој кочничар кој што повеќе од 30 години не ни дозволува да ги отвориме историските теми кои што денеска под притисок на Европската унија или на членка на Европската унија како што е Бугарија, гледаме дека стануваат редовна дебата во нашето обштество. Односно реакциите во Македонија јас ги разбирам, бидејќи луѓето и не се должни да знаат некои историски факти. Обичниот граѓани не е должен да се интересира и да оди по архиви и по музеи, затоа тој плаќа даноци, има Македонска академија на науки и уметности, има македонски професори, историчари, Национален институт по историја, и тие земаат плата од неговите даноци и тие се должни да ја вршат таа работа. И затоа многу често зборувам за тоа дека нема ништо страшно кога човек не знае некој факт или
така вистини од минатото, да биде поостар во својот исказ, во својот јазик, нели, да се бунтува против некои нови информации, кои точни, кои не до толку точни. Но на вистина е опасно за едно општество кога луѓе кои што ја знаат вистината, кои што ја знаат реалноста, како што се дел од македонските научници, и тие со некаков тип на умисла продолжуваат и после 30 години самостојност на Македонија искрено да ја прикриваат вистината по некои прашања, по некои прашања од нашето блиско и не толку блиско, блиско минато. Односно, реакциите во Софија, сметам дека премиерот Заев успеа и тука да отвори дебата со своето интервју. Дали се слушаме? Да, се слушаме, да. Тој успеа да отвори дебата и во бугарското општество со своето интервју и сметам дека ова беше, иако сум опозиционер и по секој едно друго прашање можам да го искритикувам, но со овој дипломатски потек заслужува поддршка, бидејќи успеа да отвори дебата и простор и за други сили во општеството кои што размислуваат по-различно од по македонското прашање од сегашната власт во Софија. Но колку и да гледам дека во Македонија се обидуваме така како општество да си создаваме некакви илузија, дека може би до декември нешто ќе се случи или после изборите ќе се случи нешто во таква насока, тоа е благодарение на тоа што многу малку луѓе во нашето општество, за жал, она железна завеса на информации и познавање на општествата од еден минат систем на социализам и комунизам и ден денеска постои помеѓу Скопје и Софија, и тоа непознавање на општествата ни дава некаква лажна надеж. Би сакал да бидам искрен со вашите слушатели и со вас и да споделам тоа дека во бугарското општество, за разлика од македонското каде што нема консензус по некои прашања, во бугарското општество по ова прашање има полн консензус. Да, рамковната позиција која што беше објавена минатата година од бугарскиот парламент и изгласана со полно мнозинство од апсолутно сите представници на политички партии во последниот парламент на Бугарија, кој што е во моментот, нели, парламентот на Бугарија. И многу тешко би можело да се случи некаков потек во однос на промена на позициите. Од гледна точка на прашањето со тоа каков и дали би бил возможен некаков компромис од страна на Бугарија, ако се гледа после изборите во март, би сакал македонското општество и ние да знаеме како граѓани на Македонија дека тоа ќе биде многу тешко изводливо. И ето, би споделил мое размислување дека компромис е возможен, иако од оваа етапа најверојатно се гледа како невозможна мисија со сегашната владеачка гарнитура, ако ги добие изборите во Бугарија, тоа е патриотски, обединетите патриоти и ГЕРБ, отколку ако дојде новата гарнитура во чие лице би бил примерно Бугарската социјалистичка партија и шоуменот Слави Трифонов, бидејќи господинот Трифонов има уште по-радикални позиции по темата Македонија, а Бугарската социјалистичка партија има долг кон македонското прашање, таа има една тежина по тоа прашање тука во бугарското општество. Оној период од 45-та, 6-та па до 50 и некоја година, односно процесот на пописите и македонизацијата во Пиринскиот дел на Македонија, тоа е прашање по кое што голем дел од бугарската јавност и забележува и ден денеска на Бугарската социјалистичка партија. И ето, председателот Радев, кој што е од незините редови реално кандидат на Бугарската социјалистичка партија, е дури по-радикален и од најрадикалните во ставовите по македонското прашање. Затоа сметам дека поентата е сега, ако правиме нешто да правиме, после тоа многу тешко. Ли, значи овој питерпеовски пристап, како што го нарекуваат, тешко дека ќе помине затоа што се зацементирани и консензуални таму ставовите во врска со ова прашање. Прво сметам дека во бугарското општество и бугарската влада ја има изгубено тотално довербата во своите партнери од другата страна, во македонската страна. Тоа се должи на неколку, според мене, стратешки грешки на македонската дипломатија. Прво, македонската дипломатија ја проспа бугарската рамковна позиција изгласана во парламентот, и додека таа се расправаше со македонската опозиција да се објаснува за тоа колку се патриоти или не патриоти,
ја испушти можноста во еден подруг тип на разговор, за да се стигне до една таква рамковна позиција, согласно моите информации кои што ги знам, е на официјални средби дека некои прашања за спроведување на договорот за добрососедство биле поставени во прав контекст пред македонската страна. После три или четири такви разговори и никакво движење по тие прашања, бугарската страна реши своите позиции, стигна до моментот со рамковната позиција во бугарскиот парламент, кој што тука натаму представува точка од која што во Бугарија нема до тоа. Мислам дека ние како граѓани на Македонија треба да го знаеме. Колев, односно решавањето на проблемот, ако правиме нешто, според мене би било најдобро да го решиме и да го направиме пред изборите во Бугарија. Затоа што кога ќе се претвори македонскиот проблем како реална реторика во една предизборна кампања, знаеме како и во Македонија се претвараат дадени прашања во предизборна реторика, после тоа, после една таква предизборна реторика во која што се очекува да има тврди позиции, би било многу тешко кој да е од политичарите кои што на јавна сцена ќе ги бетонира своите ставови по македонското прашање, утре или други ден после изборите да направи компромис. Навистина би било тешко. Затоа сметам, Колев, само да кратко, сите... кратко само да те прашам. Колев, вака, имаш една изјава со која што се согласувам, и тоа имам контрапрашање. ВАФ може да биде македонски херој, може да биде Србин, имаме Втората светска војна, партизани, комунисти, народни херои, може да биде од друга националност, од етничка припадност, а бугарин не може да биде во Македонија. Обратно, може ли македонец да биде херој во Бугарија, бугарски херој? Според мене и едната и другата теза која што ги поставивте, од денешна перспектива би требало да биде можно, би требало да биде реално. Видете, ако ние се користиме со наративот од крајот на 19-тиот, од почетокот на 20-тиот век, во 2021 година, која што ја честитате на вашите слушатели и гледачи, тогаш би било многу погубно за самите нас и за идните генерации. Сепак, јас сум човек кој што е роден после смртта на Тито, кој што својот образовен процес го започнал во самостојна Македонија и го проложил како образование во Бугарија, во Софија, во Европска унија. И ако јас не би сакал мојата генерација и на политичари, и на научници, и на мои сограѓани да користиме исти наративи кои што биле специфични за 50-тите, 60-тите или 70-тите години на минатиот век. Многу е тешко во македонското општество, а исто така и во бугарското гледам дека понекоја се случува да има проблем по тоа прашање, е кога перцепциите од тој период, кога на власт во бивша Југославија бил Тито и во Бугарија бил Тодор Живков, навистина за мене е неразбирливо да ги репатрираме или да ги поставиме во 2021 година. Така да според мене е возможно и сосема логично и нормално во 21 век успешните луѓе без разлика на својата националност, т.е. етничка припадност, без разлика на тоа со каква професија се занимаваат во една европска модерна држава за која што јас се надевам дека ќе биде Македонија и Бугарија, без разлика на својата националност, би требало да бидат оценети од генерациите. И тој проблем кој што вие го спомнавте со тоа дали би можело да има таков херој во Македонија и во Бугарија, може би е клучното прашање кое што треба да даде можност за решавање на овој спор помеѓу. Не, сигурно има, меѓутоа дали се признава и во Бугарија и во Македонија. Вака, Колев, со ова да завршиме. Историјата, рековте, вие и љубов и пасија. Кажете ми, зошто толку е проблематичен тој однос воопшто споменувањето на периодот од Втората светска војна во кој што Бугарија беше на страната на силите на Оската, односно на фашистите. Факти дека биле и во антифашистичкиот фронт. Меѓутоа, какви се таму дебатите во Бугарија на таа тема? Комплицирано, имам јас нешто читано, меѓутоа се признавали јасно што се случувало до 44-та, што се случувало после тоа. Затоа што да, администрација било тоа тука, меѓутоа администрација која што била дел од фашизма. Удрила со реалната и целата фактографија од тој период од време и ако се судри со... Ало, дали се слушаме? Да, се слушаме, да. Да. Ало. Да, се слушаме, повели.
За мене не е спорно тоа дека, за мене не е спорно тоа дека Бугарија, и тоа е историски факт, дека Бугарија била сојузник во Тристраниот пакт. Тоа е историски факт, историска вистина, тоа на вистина е така. Но прашањето е сосема друго. Не знам доколку, и е многу интересно после изјавата на премиерот Заев дека во македонското општество разбравме дека имало партизанско движење и во Бугарија. И тоа е многу интересно во 2020 година да разбереме дека и во Бугарија не сите биле со цар Борис, а имало антифашистичко движење. Второ, многу е интересен односот во македонското општество како перцепција, затоа што Бугарија е монархија по своето уставно уредување во тој период, ова и го зборувам како правник, исто како што е примерно Јапонија. И ако го погледнете наративот кој што се однесува кон Јапонија како монархија и кон Бугарија како монархија, мислам дека е малку различен од македонска страна. И многу важно е, кога ќе се отвори прашањето за така наречената окупација, да се отворат прашањата и за тоа по каков начин Бугарија и преку какви поставени кадри во Македонија ја извршила така наречената окупација или администрација, кој како сака, така може да го услови тој однос на бугарската власт. Ние не треба да бегаме од одговорноста дека голем дел од градоначелниците во Македонија беа наши сограѓани, од самата Македонија, клучни фигури. Ние не треба да бегаме, пример за инцидентот и за онаа трагедија што се случила во Ваташа, убаво е да раскажеме целата приказна како се развило сето тоа. Прво, треба да кажеме дека тие деца се убиени затоа што биле дел од комунистичкото движење, т.е. антифашистичкото во Македонија, убиени се на идеолошка основа, а не на етничка основа, и второ, дека тоа го направила бугарската армија. А командантот на силите кој што го извршило сето тоа е човек кој што е роден во Крива Паланка, тоа е наш сограѓанин македонец, нели така? Добро, ма добро, тука да сега кажем, се поставува прашањето, зошто оделе во војската, може би на сила ги терале, ги регрутирале. Ова е многу, многу важно е стога, не ме прекинува, бидејќи ова никој во Македонија не го зборува. Тој истиот човек, 46-та година е осуден на смрт во Бугарија и е предаден на Југославија и е ликвидиран. Никој во Македонија не зборува дека во 46-та година бугарската влада, бугарската власт го осудила тој човек, го осудила тој настан, го прогласила за воено злосторство и истиот тој човек осуден на смрт. Сега, дали ние можеме по исти наратив да користиме? Пример, за наследниците на војниците од една страна ние велиме тие се фашистите. Добро, во ред, но што правиме со судијата и неговите внуци кои што издал смртна пресуда на тој што извршил таков злочин? И тие ли се фашисти? Значи, кога зборуваме за битката на идеологии, не треба да ставаме, и тука го поддржувам апсолутно премиерот за националното обележје. Значи, битката во Втората светска војна не била етничка, туку била идеолошка битка. Од едната страна биле фашистите, од другата страна биле антифашистите. Во Македонија е представена ситуацијата последниот начин, дека битката е етничка и национална, дека македонците биле се бунтували или се бореле против бугарите. Та на вистина има антифашистичко движење во Македонија кое што се бори против бугарите. Но има и македонци кои што биле дел од официалната бугарска власт. Пример, добре, или ако се каже, бугарите ја окупирале Македонија, тоаш треба и србите претходно ја окупирале Македонија. Или бугарите ја окупирале дел од Југославија. Апсолутно, апсолутно проблемот со историјата е во наративот и начинот по кој што ние ја представуваме во 2020 година. Никој не треба да бега од историските факти. Ќе ви дадам пример. Денешниот председател на Македонската академија за науки и уметности, господинот професорот Коцарев, е роднина со кметот на Охрид Коцарев од 41 до 44 година. Значи, неговиот роднина, дедо, прадедо, дедо како се води таму, по сребрена линија мислам, е бил кмет од 41 до 44. И сега, кога зборуваме за фашизам, ние нема како да не ги одбележиме тие работи, дека голем дел од администрацијата во Македонија била од локално население. Добро, имало истински настроени со фашистите и во Србија. Недич, Јотич. Точно, точно. Има точно, точно. И во Словенија Рупник, Хрватска надаха, но тоа не значи дека... Тогаш како ќе дадеме етнички признак на фашизмот и на антифашизмот?
Значи не можете да кажете сите македонци се фашисти бидејќи Коцарев бил со фашистите и не можете да кажете дека сите македонци се антифашисти бидејќи сите биле нели примерно со партизаните на Тито. Значи тоа била идеолошка битка. Затоа сметам дека ние не треба да етикетираме во 2021 цели народи со таков наратив. Затоа што и во Бугарија има лани фашистичко интервју, немаме толку време. Благодарам, поздрав до вас и до Софија, до Бугарија. Ке се видиме кога ќе дојдете тука. Реклами, па се враќаме со Александар Николовски. ВМРО ДПМНЕ. Стадион. Емисија за вашата вистина. radiokafe.com.mk. Кликни, нарачај, плати, дојди земи или ние ќе ти го доставиме по такси, а за нарачки над 600 денари, таксито ние го плаќаме. Заборавив да ти кажам, за нарачки преку нашата нова веб страна, целото мени со 10% попуст. radiokafe.com.mk. Реален медиум за реални луѓе. Стори, смеј, спорт, забава и чат, брат. Реален медиум за реални луѓе. MMS.mk, сигав и е на тоа факт. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Вибер и Ватсап 072-60-77-77. Канал 77.мк. Коса црта Фейсбук. Канал 77.мк. Коса црта Ютуб. Изјавите на Заев за заедничката историја со Бугарија и историското помирување има одик во македонската твитер заедница, се твитеше на големо. Еве, еден избор. Порано во времето на груја тие што сака вадеа бугарски пасоши за себе и се пишува бугари. Денес отидовме многу напред и сега Заев сите ќе не пише бугари, ама нема да добиеме пасоши. Заев е управо, да не беше Југославија бугари ќе бевме веќе 60 години. Теории на заговор, еве нешто интересно. Волкото чумата има две теории во врска со изјавата на Заев. Прво, намерно така рекол дека дава изјава за бугарски медиум. Второ, навистина така мисли само за да не пикне во Европската унија. Згора на тоа и бугари ќе не пише. Во насока на поддршка имаме, а не се напише ни од партиски ботови. Се знаат меѓу себе твитерџиите. Распнете ме ако сакате, ама ворете да има дистинција помеѓу бугарски фашисти и бугари, како што има дистинција помеѓу нацисти и германци. Бидејќи не сите бугари биле фашисти, а особено не се денес. Не знам што сакал Заев да каже, ама ако сакал тоа да го каже, праве. И ја пуштив изјавата на Заев на баба ми и жената скрос се збуни. Вика, не сум сигурна дали тие што не тепа како животни на времето беа бугари или кинези. Како тргнал Заев на крај и воена репарација ќе треба да им платиме на браќата бугари, а ја немам пари, не ми вратија ДДВ. Премногу сме им попуштале на бугарите. Бугарската влада финансира фондови чија единствена цел е да не представат нас македонците како бугари. Бугарската влада со уцени го блокира напредокот на Македонија. Зоран Заев вика бугарите ни се пријатели, човекот не е арен. Освен македонската твитер заедница на темата се осврна и соседите Србите има многу, но еве неколку поинтересни. Во оригинал ќе ги читам, затоа што не ни пуштавме и Нешков зборуваше на бугарски малку во интервјуто. Ето Заев ја заборавио колико су бугари и у првом и у другом светском рату малтретирали народ, Срби и македонци и починили злочини. Но то нема везе. Овако Заев говори по диктату из Немачке и Енглески. Мора тако да говори. Ај разбирам по диктат на Немачка, они беа фашисти, ама Енглеска беше победник, антифашист силен. Северомакеронци сад хоче да буду бугари. Српска посла. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Ве слушам. Ај, поздрав од Битова. На крај, како заврти работа, ние ќе останеме народ без бандерола. Така мислија. Меѓутоа, за да продолжим, таму кај што застана Петр Колев, да видиме како Србите го решили овој проблем. Дали се сеќаш дека пред 4-5 години, во времето на Вучич, Србите ги заедначија партизаните со четниците. Така? Со одлука во собранието,
ја погодија таа работа. Шо рехабилитација значи? На тража се зборуваше, ама не знам како заврши. Ето така, заврши што се изедначи борбата со тоа што и едните и другите фактички се бореле за Србија, меѓутоа едните биле за крало, другите биле за Тито. Така, така заврши. Кајниф и сега се тие начи што не може да се расправат како, како во Бугарија, да се страмат во, од дело нивни што бил во, во фашистичката војна заедно со, со Германија. Меѓутоа се тука пак има на друго прашање. Овие административците ќе дојдеа кај нас, нормално за добро наше, како ќе се понаша ако Германија добиеше војната? Има некој сознание за тоа? Нема. Нормално. И па Југославија не раздели. Ама Југославија не раздели затоа што изгубија војната. За, ако, ако Хитлер е добиеше војната и ако окупираше овие простори... Немаше значи, кој да не раздели, а? Значи, по таа логика, тие ќе се свртеа против Хитлер, затоа што ослободителите и не беа фашисти, беа добронамерни. Значи, како и да ги вртиме работите, многу е кажано, многу е напишано во чамче форма. Зошто ова сето не беше во, во програмата на... на СДСМ. Да ни кажа, сите отворен, нека крајната цел не ова сето. Или ова сето е се уште во, во главата на, на Груевски. Меѓутоа, мене многу поважно ми е, ево са и на насув ми текне да му одговорам, пошто сите се фаќат за тоа кај е роден Гоце Делчев и шо бил Гоце Делчев. Ево посвоен е Гоце Делчев и шо има врска со тоа. Значи во тоа време во Кукуш имале тие матичните служби, имале графа во турско време, кај шо тие го запишале како бугарин. Ами, нас у тогаш мајка Тереза, што е родена во Скопје, вие велите дека е албанка, а цел свет ја слави како хуманитарка. Или Скендербек, што е? Прашува некој што е Скендербек? Не е важно ни што е, ни едното, ни другото. Ние сите ги славиме нивните дејности, нивната заслуга кон историјата. Не го славиме роден ден. И тоа то не е сето то толку важно, колку што сакам да се посветам но на турнатиот споменик во Охрид. Затоа што тоа е многу лош патоказ како ќе се одбиват овие работи. Ево јас ти гарантирам, затоа што сношти кога прочитав му се јавив на, на мој другар Охриѓани и тие сте колна дека за тоа не стои ни ВМРО да помене, ни било кој ВМРО-ец. Вчера имаше протести, так, така исто и со знамето во Газибава, да знаете, дека прав ВМРО-ец никој пат нема да направи така глупа работа, да до неговото знаме постави бугарско, да го запали, а во позадинара се слуша химната на ВМРО. Никога тоа нешто да го направи. Име начист. Ева сношти имаше протести во, во Битола, како и из многу други градови. Покушав на децата да му објаснам некои работи. Не, тие заминаја со другарите исто на, на протести. И поентата ми е во ова. Затоа што сега уште бројки се бројат, бројани од, од балкони и од пенџери. Малко бевте, многу бевте, Мицковски не чини, ВМРО ја продаре Македонија, кај Мицковски да спречи се тото. Јас сушност му објасним за моите деца, дека дури не видам во колоната што беше сношти Соколи. Другари наши, комши наши, од сада само што исто ова ги боли, дека му се минуват многи работи, ВМРО и ВМРовците не треба да излегуваат на протести. Зошто? Затоа што пак ќе заврши осето на место, но со други 200, со други 200 години затвор. Затоа што ги местат пак како деца мали. Значи работата е свршена горе во Скопје, са се бара индиректно кривецо кој не го спречил се тото, а кој демек Мицковски или ВМРовците. Значи, ако нив не ги боли, оние шо гласат по команда во истата секунда, ако гледавте Гордана сношти на, на телевизија, шо око не му трепна за било која работа што се смени во државата, ВМРовците да не излегуваат, затоа што немочни се самите да го, да го решат овој проблем, поготово од опозиција и од улица. Односно, сакат СДСМ да ги навлечат на улица, да му навлечат провокатори, да се заполи во таа маса некоја кола или било шо, и сел грев пак да види по ВМРовците. То го барат да не излегвате. Значи, македонскиот народ, како народ, ја пропушти главната шанса за да протестира и да спаси нешто. А тоа беше моментот кога после неуспешниот референдум беше прогласен дека е успешен. Тогаш требаше сите, ама заедно, и со од СДС, македонскиот дел од СДС, и ВМРовците други или било кој што се сеќаа навредени, да излезат на улица. Сега улицата е погубна, затоа што ќе донеси големо зло со ваквите местенки.
А ова, како што ти кажав и пред две емисии, дека ова исто расстојание меѓу Илинденска Македонија и Север, Република Северна Македонија. Исто. Припрема, подпишување, завршен филмот. И ќе почнат сега нивните по Фейсбук, гениално нешто, таа ќе не внеси во Унијата, не знам како, не знам што, па ќе го изват Бранко, она од кој што почна ова сето ова зло во Македонија, сега тој фактички покушава да ја спаси. Но сега Бранко е на ваша страна, сега на не твоја на страна. Наша страна. Немој како да лажите. Против Зајев, да како тоа? Немој да лажиш. Извини што велам така. Бранко не е на наша страна, него на страна на партијата. Затоа што тие се свесни дека кога е уплашен и понижен народ, кога и да е, кога и да е ќе победи, нека трае уште 10 години. Кога и да е да победи, таа партија поќе нема да постои. Тоа е свесен дека зовеш. Добро, благодарам. На линија го имаме Александар Николовски, ВМРО ДПМН. Николовски, дали се слушаме? Режија, воспоставиме комуникација со Николовски. Обидете се уште еднаш. Ало? Се слушам, да. Како сте? Денеска протести ке правите? Каква ви е агендата? Добар ден, поздрав на сите што не слушаат. Да, денес би сакал да ги повикам сите кои што не слушаат, особено они од Скопје, да ни се приклучат. Имаме една поворка низ полиците на Скопје. Стартуваме во 12.30 часот. Едната група од спортскиот центар Борис Трајковски, другата од спортскиот центар Јане Сандански. И ќе се движиме кон владата на Република Македонија да изразиме протести и спротиставување на ова што, за жал, се случува со Македонија и со македонскиот народ. Вака да ја прашам. Што мислите за комунистите? Многу абсурдни, парадоксални ситуации се случуваат. Захарјева успеа да ве направи да го браните Јосип Броз Тито, да ве направи комунисти. Па дури се појавија некои статуси, некои сликишки. Петокраката бе додадена на лавот на ВМРО ДПМН, а вие Петокраката е симнавте пред десетина години од грбот македонски. Видете, јас сум свесен дека после ова што му се случи на Зоран Заев, еден класичен бродолом после тоа интервју за БГНС, каде што во суштина тој го кажа тоа и што го зборува со бугарските официјални лица. Свесен сум дека се обидуваат одредени структури да го одбранат и да направат пропаганда. Таа пропаганда не поминува, историјата е јасна, ја знаат сите. Не се случила пред идјавници години, се случила пред 70-тина години. Има живи сведоци се уште на она што се случувало. Факт е дека македонскиот народ доби своја држава низ две епохи, едната илинденската епоха и како продолжение и континуитет на таа илинденска епоха е антифашистичката асновска епоха и врз основа на овие два темели се изгради македонската држава. Не случајно Асном се случи токму на 2 август Илинден, не случајно најголем дел од партизанските одреди носеа имиња на илинденци и на видни членови на ВМРО, така што јасен е континуитетот на македонската борба. А ако некој сака да го оспорува, во случајев тоа е Бугарија, оди спротивно на вистината, но она што мене најмногу ме боли е што во Македонија постојат врвни политичари, во случајот премиер, кој што е спремен да го прифати тоа. И тоа е најголемиот проблем во ова што се случува. Не е проблем тоа што некој бара, проблем е што овде, како Македонија, има спремен некој да тоа го прифати. Е, прашам, во одбрана на идентитетот, да не се изгуби македонскиот идентитет, да не се избрише еднаш за секојаш. Сега, нели тој идентитет го избришавме со преспа. Сега, кој идентитет браните? Колку идентитети има македонскиот народ? Прашање, затоа што имаме континуитет на анационалните, би рекол, антидржавни политики на Зоран Заев и екипата околу него. И практично не ставање крај на попуштањата од стапките кои што се на штета на македонскиот народ, македонскиот националитет, македонскиот јазик и македонската историја. Овој континуитет на одстапки кои што гледаме во многу краток период, историски да не зборувам, две или три години се ништо, туку краток период и вака во живот на еден човек, ќе донесе далекусечни последици, последици за кои што мислам дека во моментов и не сме свесни колку големи ќе бидат.
И од тука мора час поскоро да се стави крај на целата оваа работа и јас сум среќен што македонскиот народ го окрева гласот, имаме ерупција од реакција овие денови и мислам дека таа енергија ќе се канализира правилно и дека ќе дојде до оставка на владата на Заев час поскоро. Ние најавивме, јас вчера имав и пресконференција дека веднаш по завршувањето на 100 дена од изборот на влада поднесуваме во собранието прашања за доверба на владата, каде што очекуваме да се изгласа недоверба на оваа влада. Каква е состојбата? Вие најавувате неколку пати дека од внатре ќе се растури таа коалиција, не само од ДУИ, туку и од СРСМ, има луѓе кои што велите им дошло преку глава и дека ќе излезат. Точно, прецизно го кажавте, она што јас го велам е дека постојат одредени противници кои што се од коалицијата на СДСМ, но не од албанскиот блок, туку условно кажем од македонскиот блок, од помалите политички партии, кои што од самиот почеток беа незадоволни од функционирањето на владата, а по ова што го имам како сознание, еве тука ексклузивно за канал 77, после последното интервју на Заев и случувањата поврзани со Бугарија, тој процес е интензивиран, неколку помали политички партии, неколку пратеници комуницираат помеѓу себе и размислуваат доколку веднаш не се стави крај на овие национални политики да ја напуштат владата, со таа владата и да падне. Албанците го копирате Заев, правите и вие коалиција која што треба да биде предизборна. Меѓутоа, може и проблем ќе испадне, се уште не сте му се извинили за 27 април на села, тоа го кажам искоски. Видете, она што ние го направивме во однос на соработката со двете политички партии од опозиција, од албанскиот блок, Алијанса и Алтернатива, знам дека изненади многумина и повторно знам дека одредени пропаганди се вклучија, но има два факти. Првиот факт е дека има една работа што не обединува, а тоа е борбата против организираниот криминал и корупција, затоа што корупција и криминал има и во Тетово, има и во Гевгелија, во Струмица има подоста, а има и во Скопје. И тоа е она што не обединува, без разлика дали се гласачите македонци, албанци, турци, срби или останатите. И втората работа која што е исклучително значајна е дека овој почеток на соработка е фасилитиран од најголемата германска фондација Конрад Аденауер, фондација на партијата CDU на Ангела Меркел, така што и таа димензија јас не би ја поценувал во целата оваа работа. Добро, да прашам. СДСМ за лицемерие ве обвинува. Вели, ДПМН целата своја идеологија ја изгради на погазување на народно-освободителната борба и на бришење на имење на улици и у установи. Само во Скопје беа избришени и преименувани улицата Стив Наумов, Мост на Револуцијата, 29 ноември и многу други, па дури и пораката на Тито за солидарност од железничката станица. Е, тоа е ДПМН. Добро, јас повторно се раќам на првото. Знам дека се очајно се обидуваат да направат... Јас би се надоврзал, дори Бранко сега е на ваша страна, Бранко вие не го валевте од уста, како диктатор не го признавате, како... Да. Не можам да се сложам тука, ние немаме ништо, нити комуникација, нити најмалце па на наша страна. Тоа што му се случува на СДСМ си е нивно прашање, во кое што јас не сакам да се мешам, принципијално прашањата во СДСМ ќе си ги решават членовите на СДСМ, но тоа што е факт е дека ниједна пропаганда овде не може да помогне, затоа што сите го видовме и го слушнавме Зоран Заев што кажа, а да е трагедијата најголема, нити ги повлече изјавите кои што ги даде, нити се извини за она што го кажа, така што единствениот логичен след и логичен чекор е оставка од владата која што тоа предводи од него лично. Добро. Смрт на фашизмот, слобода на народот. Или како што оставка, рече, оставка на Заев, смрт на Заев, пардон, оставка на Заев, слобода на народот. Сега, да. Така е. Тоа е мотото под кое што протестираме, да. Слушнав конкретно и за тоа ви честитам и на Мицковски конечно конкретен став на прашањето како вие ќе го решавате проблемот со Бугарија. Како вие сте евроатлантски интеграции, тоа е врв на сите партии и желба и мечта и се живо. Нема да остапите од тоа, но како ќе го остварите тоа? Мицковски рече, еве на кој начин ќе преговараме. Покажа договор 47 година, во кој што се гледа јасно дека Бугарија е на страна на
поразените и дека плаќа репарации, кои што пораста им се простени поради Сталин, па и Тито им простил нешто. Тој договор ќе го понудите, мислите ли ке историчарите не го знаат тој договор? Вака ги понижувате нив. Меѓутоа, вака се, то што, ќе речат бугарите, браво братко, браво братја, после ова што ни го понудивте, на маса ни го изваривте како договор, еве го и Христо Стоишков, нека биде македонец. Видете, историчарите го знаат тоа многу добро. Проблемот е дека Зоран Заев или не го знае, или не сака да го користи. И тука е проблемот. Ние немаме проблем со историската вистина, ниту имаме проблем со толкувањето на историските факти. Не е тука работата некаде на средина, па кој како да ја толкува. Работата е црно-бела. Се знае кој на која страна бил. Македонскиот народ беше на правата на антифашистичката страна, а исто така на почетокот на 20-тиот век македонскиот народ беше тој кој прв стана за република, додека останатите народи се креваја за кралства како начин на ослободување. Така што тоа се историски факти. Прашањето е дали политичарите сакаат да ги користат. Но она што е многу загрижувачки е дека Зоран Заев толку ги урна македонските позиции, што многу работа и труд ќе треба да се вратат, затоа што кога сте спремен да ја платите секоја цена, тогаш ќе платите највисоката цена. Николовски, имам уште многу прашања, бито, еве, јавно ќе се договориме, ќе направиме интервју во некоја од наредните саботи, во некој стадион наредните саботи. Е, да завршиме со очекувате дека во декември ова интервју ќе ги затопли малку односите со Бугарија и ќе ги, не знам, ќе ги предомисли тоа неке го стори да. Па, знаете, јас не можам да бидам во ничија глава, но знам дека ова интервју ги олади македонските срца и глави, тоа е најголемиот проблем. Секој процес има смисла доколку има корис, бенефиции за македонскиот народ и за сите граѓани кои што живеат во Македонија. А процес кој што создава фрустрации, кој што создава долгорочни проблеми, јас не гледам каква корис за било кого би имал. Така што, пак да завршам, не е дека сме политички опоненти. Со оваа политика, со овој човек, со оваа влада е завршено. Што ќе се прави натре во следа само е нивна работа, но факт е дека овие политики не смеат да продолжат, а јас очекувам која ќе ја поднесеме довербата на влада, да владата не ја преживе, односно да падне. Ако падне владата, ќе инсистирате и понатаму за влада на национален спас или ќе си направите нова, ако имате мнозинство? Апсолутно. Во моментов Македонија е во најголема криза, може би, од своето самостојување. Три паралелно кризи се случуваат, здравствена криза и економска криза заради короната, и изгора на тоа е проблемот со евроинтеграциите и условувањата кои што ги има Бугарија. Ваква криза ја решаваат само најдобрите умови во една држава, поддржани од сите политички субјекти. Благодарам, Љупчо Николовски. Љупчо Николовски требаше да биде гостин. Се откажа, се одложи тоа. А денеска го имавме Александар Николовски, со кого е најавувам дека во некој стадион наредните саботи ќе можете целосно да му се посветите и да му поставувате и прашања. Имаме слушател, добар ден. Добар ден. Епа, убо се наслушав од Колев, до сега нон-стоп ве слушам на телефон уклучен. Па добро, нема веза, тоа можам и цел да ве слушам. Прво, ме слушате? Да, ве слушам. Е, прво, Заев таква стратегија има направено уште пред да дојди на власт. Обечано, прошета сегдека и мобеќа и сега полека на народов пустава до знање, прво пробни балончиња ќе пушти, народов напред-назад, оп, ќе си претера, како што претера референдумот, како што претера името кој го обелјаваше, сега ова што го најави, па мисли дека така ќе му помини. Ја мислам Заев, Османи, Димитров, од Кипто да им се забрани да преговарат било со кого надвор. Значи, задржам на тој Колев што многу знае, што дете од 15 години било во партизаните и тие фашистите гледале како го убива македонец од Паланка. Кого го лаже? До сега историјава, тоа не можеше да го каже, да го открие. Што манипулира тој, што сака? Пробугарски работи издесува тука.
Бугарија не може да биде, да има македонци. Тие плачат да бидат македонци. Не можат. Тие се друго племе, татари. Тие не се... Без навреди, ајде. Како не може? Имаат историја, они може би се и од таму извираат, ама. Имаат и словенски, и тракиски, и мизиски. Зошто го барат коренот наш? Коренот па коренот. Е, сега ги слушам нашите политичари, вика, името, јас сум македонец, македонски зборувам, каде, дома, името, вика, и... Знаете, господине, што ме разочарува? Не, што никој од слушателите што се јави, освен еден, мислам, не го осуди ова со скрнавењето на споменикот на загинатите во Бродската несреќа, бугарски државјани во Охрид. Добро, народов, како да кажам, не можеме да го изедначиме. И противниците, и обратните, и она, не може. Него држава, како нема цврста рака, држава, та се распаѓа. Ние зошто случајно е Македонија што не обстанала вопште да биде како држава? Двајца го места столот да седне, тројца го туркат од позади. Ова што реков за идентитетот и јазикот, а не го спомнуваат коренот. И се сакаат коренот да го протнат. Тој корен ќе го потисне и јазикот и идентитетот. То перфидно е оди тој има да правено стратегија што ние не ја знаеме. Туку од време на време народов ќе го потсети малце, ќе го подбуци да види. Благодарам, благодарам. Ако имаме друг слушател да го пуштиме, ако не пополека да завршуваме со пораки. Добар ден. Режија, дали имаме? Добро, и сакам за крај, режија која е подготвена од Бадев. Бадев беше, да. Абре, македонче, партизанска песна една. Ги избрсивме капаците на шахтите заради 16 кракото сонце. Сега се наред мермерните плочи на објектите. Остануваат уште регистерските таблички. По диктум фактум, речено, сторено, тешко се ретерира. Земјотресно инженерство треба да се позанимува и со тектонско-политичките потреси предизвикани од земјотресните интервјуа. Имам јуше интересен, само да го најдам. Ова е цитат. Колешката Секуловска Ива го има ставено во својата колумна. Го цитира Горан Стефановски од Тетовирани души. Иднината никако да дојде, минатото никако да си отиде. А ние овде глумиме сегашност. Весна Крстева треба да е во Штипското студио. Весне, ајде други некои реакции за да финишираме. Здраво, Столе, и веконечно да се вклучам и јас. Следев будно се и што се случува по социјалните мрежи на чат. Се оно што коментира нашите слушатели додека го следи денешното издание на стадион. Еве нешто веќе пренесе делот пораките кои што ги дадоа нашите слушатели. Во врска со ветото од Бугарија, еве еден наш слушател пишува: немојте да бидете сигурни за ветото, направена е некаква тензија, некаква наводна борба, битка меѓу Заев и компанија Борисов. И компанија Заев, кога ќе дојде денот во декември, Божем ќе се најде заеднички јазик за и Заев и Борисов да бидат прогласени за херои и миротворци и да си владеат и натаму безгрижно. Коментира еден од слушателите, политиката со Македонија и Бугарија е нешто како тема во однос на измислената пандемија. Измислената пандемија ги изима животите непреплашени од народ на нашите роднини, комши и пријатели, ние зборуваме за ветото од Бугарија и сите тие будалаштини, пишува некој наш слушател. Коментар на изјавата на Колев, човекот измешал баби и жаби, 12 ватешки деца не биле војници, туку биле цивили кои биле крвнички убиени од бугарскиот тогаш окупатор. Едно прашање до Груевски, некој наш слушател го прашува, јавно го прашувам Груевски, колку е киријата на стан во Будимпешта. Прашувам за пријател од Струмица, се пошегува еден наш слушател. Столе, ако сме веќе на самиот крај на стадион, значи веќе 12 часот, би требало и да превршуваме, така? Да.
Ovo beše sve za deneska. Gledam ušte nešto interesno. A majde od ovije poraki ke prefrlime nešto za naredna sabota. Naredna sabota, rekao, može bi te uspejeme da napravime jedno intervju o živo. Direktno se soočite ili to i da se sooči so vas. Premijerot Zoran Zaev. Ovo beše se. Prijatno i do slušanja do narednata sabota. Stadion. Emisija za vašota vistina.